НАТО значи брзо темпо. И тоа брзо темпо денеска го гледаме. Во ист ден почнува состанокот на министри на одбрана на НАТО, каде што убедена сум дека за последен пат учествувам како поканета членка, а не како полноправна членка. Второ, денеска е денот кога во Република Северна Македонија се објави и официјално законот за ратификација на Северноатлантскиот договор, со што ние ставаме печат на нашето членство во НАТО. И трето, денеска ја добивме веста дека шпанскиот парламент ја прифати практично брзата трака за ратификација на нашиот протокол. Тоа значи дека на вистина нашето членство во НАТО е прашање на денови, а не веќе месеци или недели. На денешнава средба ќе покажеме дека веќе не сме тема на масата, туку дека сме членка на масата и дека и нашата одлука и нашиот став се цени, се почитува и дека тој влијае на одлуките кои што ги носи НАТО алијансата. Денеска ќе имам шанса да говорам и со неколку мои колеги на билатерални средби и со британскиот колега ќе го потпишеме договорот за одбрамбена соработка со кој буквално ги редефинираме нашите односи, бидејќи веќе сме третирани како членка на алијансата и нашата одбрамбена соработка ќе биде одбрамбена соработка на две земји сојузнички. На вистина долг беше нашиот пат кон НАТО. Ова се последните чекори и на вистина влегуваме со сигурен чекор.